Пецаков најави враќање на плажите под концесија. Побарано е да бидат вметнати во урбанистичкиот план за да може да се издадат повторно. Од Општинската организација на СДСМ Охрид велат Пецаков тоа што планира да го прави со дивоградбите и плажите се коси со законот и препораките на УНЕСКО. Опоменат за угостителски објект во Охрид работел без лиценца за кабаре. Отстапување на сила на новите мерки, спроведени се 250 инспекциски надзори. Од денес службените возила во општина Охрид нема да може да се користат по завршување на работното време. Возилата ќе се користат исклучиво за редовни службени активности. Најмладиот член во Охридската библиотека има 7, а највозрасниот 89 години и покрај пандемијата има зголемен интерес за читање кај сите генерации. Времето утре променливо облачно со повремен локален дожд. Температура во интервалот 6 до 13 степени.